Разговараме со докторката Благица Грозданovska-Temelkovska, педијатар во Битолската клиничка болница со неколку деценијско искуство. Докторке, каква е состојбата со респираторните заболувања кај децата во последните години и дали таа состојба може да се поврзе со аерозагадувањето? Можам слободно да констатирам дека последните неколку години процентот на децата со респираторни заболувања во примарно и секундарно здравство е значително зголемен. Особено декуражително е тоа што бројот на децата со респираторни заболувања е поголем на болестите на долните дишни патишта и кај помалата возрастна група, што значи од заболувања на дишните органи страдат и децата од доеначкиот период. Секако дека аерозагадувањето има влијание врз дишното стебло и последиците од евентуалните чести заболување на поготово на долните дишни патишта кај помалата возрастна група може да доведи до компликации и секвели. Што значи тоа? Трајањето на лекувањето на децата со долно-респираторни инфекции е секако подолго, со поагресивно и може како резултат на овие рецидивантни долно-респираторни заболувања покасно да се јави еден хроницитет, значи во адолесцентната возраст ваквите особи може да дојдат до ХОП или хронична белодробно обструктивна болест, а иритацијата континуирана на дишното стебло може да направи покасно една хиперреактивност, поголема одзивност на дишното стебло кон алергените, кои што секако со промената во последните години и на самата природа, на дрвата, на тревите, може да направи една астма бронхијална, што значи одзивноста на дишното стебло кон овие алергени може да биде поголема кога веќе дишното стебло еднаш атакувано од овие непогодни частички во воздухот кои што детето секојдневно ги вдишува и издишува. Дали аерозагадувањето е честа причина или доведува до малигни заболувања кај децата? Какво е вашето искуство? Присуството на ПМ частичките во воздухот, а истите се доста често во висока концентрација во воздухот, не само што доведуваат до иритација на дишното стебло, исто така се причина за малигни заболувања кај децата. Кога бев на специализација, доктор Джима беше педијатарот кој што ги водеше малигните заболувања и во еден разговор ми кажа дека застреќа во Битола се многу ретки, односно, ова го кажувам во далечната 84-85 година, кога во 4 години се уваше едно дете со малигно заболување. За жал, денеска, последните неколку години, во годината, стреќаваме, односно, диагностицираме 5-7 па и повеќе малигноми во детската возраст. Во последните 6 месеци во Битола се диагностицирани 5 деца со малигни заболувања и тоа деца од школска возраст. 4 имаме деца диагностицирани со тумори на мозок, од кои што едното е 6 години, другото 7, третото 11, а четвртото 12 години. Пред некој ден е диагностицирано и дете од 13 години со малигно заболување на лимфните јазли. Ова е поразителен процент, поразителен факт, кој што навистина и нас педијатрите не декуражира. Тоа беше разговорот со докторката Благица Temelkovska, инаку субспециалист, пулмолог и алерголог за деца.